По завршената прва фаза од третманот против комарците во општина Кочани, на ред е втората. Со оглед што наездата од комарци вообичаено се засилува во втората половина на јули, оваа фаза од прскањето ќе се реализира токму во текот на неделава. Според известувањето од Центарот за јавно здравје од Кочани, в четврток, 23 јули, во периодот од 5 до 8 часот, стручни екипи ќе спроведат авионско третирање против комарците. При тоа ќе се користи досегашното еколошко заштитно средство, така наречен широкопојасен инсектицид Аквакотрин, со активна субстанца делтаметрин, за која е добиено одобрение од Бирото за лекови на Република Македонија. Со третирањето ќе бидат опфатени површините во градското подрачје на Кочани и поголем дел од низинските села. Вкупната површина на која ќе се прска изнесува околу 1300 хектари, односно истата територија на која се изведе и првата фаза од третманот. Без оглед што препаратот со кој ќе се прска не е опасен за другите инсекти, сепак од Центарот за јавно здравје од Кочани упатуваат повик до граѓаните кои одгледуваат пчели да ги преземат потребните заштитни мерки за време и по третирањето на подрачјето. Доколку временските услови се неповолни, односно врне дожд или дува силен ветер, тогаш третирањето ќе се одложи за следниот ден.